Заради климатските промени, последната производствена сезона ми беше катастрофално лоша. Вака тврди земјоделецот Васе Митушев од Струмичко Куклиш, кој сакаше да дознае како да го заштити своето производство од високите температури и долгата суша, како што беше летово. За 50% му потфрлиле приносите со црвена пиперка годинава. Со пиперката лично јас многу лошо. Бидејќи не можех да се справам со климатските услови, многу лошо е климатски. Имаме таа година температура надворешна над 50 степени. Имаме и фолии заштитено со УВ зрачење. Сето тоа придонесе да бидам катастрофален. Најлоша година за мене лично станува збор. Значи, потфрли производство. Да, и тоа е така. Да. Митушев беше дел од презентацијата на прирачникот за подобрено производство и квалитет на пиперката, изработена од професорот на Земјоделскиот факултет при Штипскиот универзитет Душан Спасов. Таму детално се опишуваат сите мерки како земјоделците да го заштитат производството. Кои новини ќе им помогнат да се справат полесно, посебно сега со промената, односно со климатските промени и со сите тие предизвици кои што ги очекува производителите на пазарот на пиперката. И заштита, и анализа на почвата, и исхраната, и наводнување, и орање, односно обработка на почвата. Значи, опфатени се буквално сите мерки кои се потребни за едно квалитетно производство. Прирачникот беше издаден од Македонската асоцијација на земјоделски задруги. Оттаму смета дека македонските фармери треба континуирано да се едуцираат и да применуваат нови мерки со цел да ги ублажат последиците од климатските промени. Но во никој случај не е исклучена можноста, значи, и да се подготват мануели, прирачници и различен тип на трудови за останатите култури, како што е гроздје, значи, домати, краставиците исто така се доста интересни.